Какви временски услови не очекуваат денувивено и предстојно во лето? Одговори на овие прашања побаравме од Управата за хидрометеоролошки работи. Таму е Миријана Мирчевска-Јовановиќ. Мими, што велат прогнозите? Тања, ако денес имавме едно нестабилно време со упорни дуждови, еве сега гледаме дека имаме убаво сончево време, но како што може да приметиме понекаде и по некое расфрлено облаче. Но какво на вистина време не очекува, дали чадорите ќе останат дома, разговараме со Борис Секирарски, синоптичар од Управата за хидрометеоролошки работи. Господине Секирарски, ќе ги заборавиме ли чадорите? Зошто имаме толку дуждлив јуни? Па најпрво денес секако требаше да ги носиме, таква беше и прогнозата, и всушност и во Скопската котлина, најпрво во Паланечко, а потоа и во Скопската котлина имавме поројни врнежи, проследени со грмежи, и на истокот особено во Скопскиот регион имавме поројни врнежи од дожд на неколку пати врз истиот дел од градот, и тоа на места доведе до поголеми количества вода на улиците, а и на околните терени кои се непоплочени, а веќе намокрени од претходните врнежи. Зошто? Што е причината? Дали е можеби некој циклон, затоа што трае еве цел јуни, иако очекувавме дека ќе биде топло, никако се уште сме во на рана пролет. Па ќе речам, не е често, но не е нешто особено необично. Неколку пати имаме влијание на неколку циклони кои всушност поминува или подалеку или поблиску до нас и донесува постојано количество на вода, а водена пареа со воздушната маса, а ние исто така веќе е време на повисоки температури, во денот брзо се зголемува температурата, а со количеството на влага имаме и појава на нестабилност, поројни врнежи и со нив и грмежи. Кога ќе имаме стабилно време и може ли некоја прогноза бар каков старт на летото би имале? Па најпрви неве за следнава ноќ веќе ќе се намали облачноста, како што и вообичаено во пролетните денови, но утре предпладне ќе имаме мала до умерена облачност најпрвин, а потоа повторно, може би малку порано, појава на нестабилност, пороен дожд и грмежи. По претежно ќе имаме нестабилност во планинските региони, помалку во долниот тек на Повардаријето. Овие процеси ќе продолжат и до недела, ќе се задржи понатаму нестабилно, особено во попладневните делови од денот, во предпладневните часови и во сабота, и особено во недела, ќе имаме почести сончеви периоди. Значи, рано е да зборуваме за високи летни температури, се уште? Мало, значи, стабилизирање ќе донесе ветерот од север, кој ќе биде силен. Најпрво ќе засилува во недела, а потоа и силен во понеделник, и ќе се со тоа ќе се измени составот на воздушната маса и ќе имаме веќе стабилен во понеделник и вторник значително постабилно време. Ви благодарам за гостувањето. Значи, Тања, утре нашите гледачи да ги понесат чадорите, а веќе можеби од наредната недела, како што велат граѓаните, да прошитаме по сончевото лето и да го сетиме летото.